And I'm delighted that we're working with LM. Drago mi je što работиме со LM Nova. LM е една од најдинамичните, најпромислените енергетски компании во регионот. И не е за изненадување што се први во регионот кои што се појавуваат со ваков проект. Тука би сакала да споменам и улогата на ВАДАТА и тендерот за соларна енергија кој што ни предстои, кој што го води вице-премиерот Ангушев. Тоа го отвара пазарот за приватниот сектор, дава можности за локалните бизнеси. Ова е прв проект од фотоволтаично производство на електрична енергија во нашето портфолио, вреден во околу 7 милиони евра, од кој 5,9 милиони евра се е кредит од Европската банка за обнова и развој, а остатокот од средствата се собствени средства на АДЕЛЕ. Вкупното годишно производство од оваа нова фотоволтаична електрана е околу 15 гигават часови, доволни за покривање на потребите, годишните потреби на околу 2000 домаќинства во Република Македонија. Имајќи ги во предвид само овие проекти, веќе имаме инвестиции над 250 до 300 милиона евра во делот на енергетиката во следниот период. Се надеваме дека многу брзо ќе потечат првите мегавати од овој фотоволтаик, кој што во моментов ќе биде најголем во државата, да се надеваме почетокот на следната година. Мислам дека е тоа објективно.